Докторе, колку е застапен допингот во македонскиот спорт и дали е тоа честа појава со оглед на фактот колку спортисти се занимаваат професионално во Македонија? Македонија не отстапува нешто посебно од просекот европски во поглед на тоа колку имаме позитивни на нашите контроли. Меѓутоа, сепак, секоја земја има своји посебности. Посебноста во Македонија е тоа што сепак е нас и она што ќе се открие како позитивно на допинг листа, сепак се тоа ние основни средства од типот на стимуланси или пак стероиди. Најверојатно ради тоа што секој друг допинг може би представува веќе поскапа приказка. А од друга страна, мислам дека и најголемиот број на случаи кај нас позитивниот допинг контроли се пред се резултат на недоволна едукација. Токму таа недоволна едукација може да заврши кариера на некој спортист. Колку во Македонија се грижат надлежните токму за таа едукација на младите спортисти, никогаш да не посегнат по допингот и да не се уништат кариерата и пред се здравјето? Па еве, ние преку УНЕСКО, преку Агенцијата за спорт и млади и Националната антидопинг комисија, каде што сум ја и член, веќе во март заврши еден голем грант кој што беше спонзориран токму во тоа насока едукација за допингот и ние буквално ги поминавме сите сојузи, голем дел од градовите, голем дел од спортисти. Дефинитивно мислам дека ова едукација и овој грант од УНЕСКО покажа дека навистина многу не се информирани и тоа е мојот заклучок и мојата обсервација сите овие години дека главниот проблем во Македонија е недоволната едукација и луѓето некако приоѓаат, па и самите сојузи многу лесно кон овој проблем, иако санкциите се огромни. Што се однесува до последиците за здравјето, знаете како, јас само ќе напоменам на она голема анкета што се направи во пред крај на минатиот век во Америка, каде што на сите оние кандидати за членство во Американската олимписка делегација беа поставени две прашања, дали по цена на оштетување на твоето здравје ти би посегнал по допинг средство со цел само да станеш член од таа експедиција, одговорот на тоа прашање беше да. Видете, последиците од допингот дури и во последните неколку години завршуваат и со, за жал, со смртни случаи. Имавме баш на фудбалските терени, може да и јас и вие бевме сведок на такмиците со Бенфика и други преку телевизиските екрани, каде што навистина видовме немили настани, али некои од нив беа баш резултат на допингот. И покрај ригорозните казни и суспензии кои се доделуваат за фатените спортисти кои се допингувани, сепак повторно се појавуваат нови случаи, медицината оди напред, технологијата, хемијата оди напред. Дали може некогаш да се стави крај на оваа борба против допингот или секогаш допингот ќе биде пред властите и спортистите, па потоа оние што треба да се грижат против допингот го стегнуваат тоа? Па ја ќе почнем од основните начела на антидопинг кодот, како и на кодот на Меѓународниот олимписки комитет, каде што на сите треба да им се обезбеди фер учество, на сите треба да ги постигнат резултатите на фер база и сето тоа треба да биде без оштета на здравјето. Меѓутоа, знаете како е, сепак спортот е голем предизвик, како и све во животот, учеството на светски шампиони, освојувањето на медали е предизвик и токму затоа мислам дека посегнувањето по сите средства тука е можеби нормална работа во овој наш свет на живење. Сепак мислам дека допингот како таков нема да се искорени, тоа е како криминалците и полицајците. Зарем верувате дека некојаш криминалот би престанал, тој секогаш би постоел во дадени моменти, технолошки би бил понапред од полицијата и обратно. Меѓутоа морам да кажам дека на овој план во последната деценија се постигнаа сериозни резултати од ваде од Националната антидопинг агенција токму на две полиња, тоа е едукацијата и големиот број на антидопинг контроли, поготово така наречените out of competition, односно надвор од надпревари. Доктор Ефенџиски, ви благодарам за учеството во вестите на Канал 5 и се надевам дека во Македонија ќе имаме што помалку допинговани спортисти. Благодарам.